Srce, šopraj, že? Alo, Minhen! Šopraj! Ништо! Шо е за паси лута нешто? Не сум. А шо е работат? Ништо. Плюм! Шо од вашата сметка се одземени? О, Боже Господ! Нашата сметка се одземени средства. Образложение е Happy Wife, Happy Life. Е, тоа е ватули. Тоа е онлайн шопинг. Мани се една шпица, па ќе правиме други муавети. Е, тоа е бебати. Живееме во свет модерен. Онлайн купвања, ти реков ми рече, шо не можеш в продавница да најдиш, онлайн ќе го најди. И како шо реков ме минатата епизода, се започна многу одам. Е, она му пред 10 години. Многу одам. За децата младите цела вечност ето. Ние децата малце повозрасни шо сме. Памтиме, убо памтиме. Оди ги речи. Ние бевме тие шо го јадевме стапо од онлайн превари, бе, брат. И тоа шо уште појако тие онлайн преварите не почнаа со продавниците шо се закупва. Не бебатур. Тие почнаа многу одам. Уште ко немаше со социјални мрежи многу мејл ова она по некоја социјална мрежа тек ту ти отвараш мејл отвараш некој месенџер и не знам шо имаш туку еден ден станваш од спиење ти стигнува мејл здраво Виктор Апостоловски те барав многу долго и конечно те најдов ти сигаш море мајката овај шо ме бара толку се јавувам во име на твојот далечен роднина не знам таму еди кој си Апостоловски шо бил руски државјанин пази не македонски руски бил а мошол да работи некаде во Нигерија во тие рудниците многу се збогати о како се богатил бате, тоа е чудо некој, милионер. Гарант него му имат пеен она. Милионер, че не се подигравај ти. И ти вели многу се обогати, арно, ама нема фамилија. И пред многу скоро време починал. Сега јас како негов адвокат треба на некој да му ги дам тие милионите. Арно шо те најдовме тебе, ти си дете мало си велиш, море милионер стана феј. Со една страна си го велиш, со друга страна на Байро си растен ме бат. Мислам нормално са некој ќе проба да те мафта некој може ќе успе, ама претежно знаеш како функционира свет. Дневно му викаш дорове, ние имаме некој роднина во Русија. За секој случај, не му кажваш шо е. Ти знаеш какви се луѓето море, ки земиш милионите одма ќе ти се дадат сите. Значи не му кажваш за шо е први. Прашваш дали имаме некој роднин. Идете гледат бледо, немам појм, не би требало, не знам, праши баба ти дедо ти може да има некој подалеч. Оти шо е работа? Ништо па ти уживај. Ош кај баба ти кај дедо ти имаме бе некој роднина во Русија. Дедо ти одма те зафаќа со некој трет муавет што нема врска со роднината во Русија. Баба ти се дума ти вели, оде на печалба натаму на кај Романија, Русија, кизе кај оде. Цели фамили си праат таму не можеш да знаеш, може да имаме некој роднина, оти шо е работа? А му викам ми пиша еден од Нигерија. Арно не беше принц од Нигерија. И ми рече некој си таму да речиме еве Дејан Апостоловски, пример ве. Некој Дејан Апостоловски таму почина, остел некое наследство, некое не знам, барат човек сега Апостоловски некој. Ја гледаш на баба ми веѓата му се крева. Та, знаеш ми вели дека имавме еден роднина на таму? Како рече Дејан? Дејан, Дејан се викаш. Оре реков баба ми бизнисмен одма го чапна наследството. Абе му викам ова некоја превара е сигурно, ама така ми интересира беше чисто праша. Не, не, не е превара ми бе. Не, речи му имаме ние, имаме. Кај треба јас ти му речам. Седи му вика му живај и си врзам јас уште некој муавец со човекот ќе видам што е работа. Ќе рачунај пред добата да се расчуе дека имало принц нигериски со наследство со чуда, немаше врска тоаш никој. И седнувам јас на компјутер му пишам мејл на батето. Батуле, ние може имаме роднина, да, ама што е муавето, што треба јас да направам? Ништо ми вели ти само податоци ќе ми даиш од банката и податоци од тебе ќе ми пуштиш и уживај, јас ќе ти префрлам парина. Само да знаеш, рече проценти за мене нема грешка, реков сега го ги ти даме на ве на банка, го ги ти даме на картичка, а ве ги си напрефрла. И сега го прашвам, ако е така ве брат, оти ти не си ги извадиш парите, си ги земиш за тебе, ако се толку е пари во прашање. Ама не ми вели, аз сам не можам да ги извам, пошто не сум демек со то презиме, не сум фамилија, ама можам да ги префрлам на некој и молим те побрзо, ти мене ми требат пари. Сега с нормално малолетен. Викам, че на та карта ти играм да видам шо ке речи. Викам, батуле, аз сум малолетен, уште сметка немам. Викам, немам ни лична карта. Дај му викам ти пушти ми некој документ да те видам кој си шо си, па ќе правиме муа. И брато за документ ми пушти една стара слика. Кој знае чија беше сликата, кој знае од кај беше, слика на сигурно 6-та година. Кој знае кога беше? Идеме тој сум јас на сликата, ова ми е фамилијата. Не, не, реков, дај ми лична карта, нешто пасош да видим. Пушти ми ти сметка, може, јас сакам да ти пуштам некој динар вака за услугата што ми ја прави. И за ти му бараш идентификација некаква, тој не прекинва те врзва, си го вози филмо, ме сваѓа. И ти почнуваш тука да го драпаш, да му пишеш
глупости, аха, чека, а ојдов до банка, може, не може, ти реков ми реча, нема врска, аз ни банка, ни буто. И на крај почна нешто, се нервира, се фрустрира, батето, ми го губиш времето, јас сум професионален човек. Реков, батуле, ако беше ти професионален човек, ти кажав дека имам 2-13 години, ки ми речеше викни го татко. На крај му мана фино, лепо еден блок и заврши та прика. Од тогаш можеше 200 милиони пати некој таков муабет ми имат врза. Наравно, ама фала Богу на грешна адреса дошла. Ама зато па има луѓе шо ќе се полакома. Е, баба ми, например, да знаеше да врати на моменто, се ќе му даеше и име, презиме и банки, ма... се ќе му даеше. И на крај ќе ни дојдеше некој од Нигерија, ќе ни ја земеше куќата нараво, ќе ја качеш и ќе заминеш и ќе останевме така. Е, то ти прај то онлайн таму, пазарење, дружење. Е, са овие с онлайн продавниците не можат до толку да ти излажат. Сам тие можат, ама претежно на некој страници што се како AliExpress тему и така натаму, можеш да пријавиш. Има опција да ти се вратат парите. Му клаваше рейтинг таму, пошто ако му е лош рейтингот, никој нема му купва од продавницата, са тој може да отвара нови продавници, ама ако купа ти ќе отвори продавница. Како и да е, вие бидете внимателни. И што е најбитно, кога ќе купувате онлайн, немој да купувате од продавници што немаат ревјус одозду, немаат оценки, што немаат слики од примени продуктиот и пишат луѓето. Е се го кај нас чекај да не пишам, да не ми притреба во живото. Нема да ти притреба во живото. Разберете на што та црпка. Уредо е, немој да си затвараш врати. Кој врати? Кој врати, објасни? От иначе многу убаво да имаш отворена врата кон некој што не чини, така? Абе убајна, не убајна, што знаеш, може ќе ти притреба. Да те призлажи уште еднаш 2-3 пати. Ево светот тоа не постои. Ако е ова налево ќе ти пише, ова ти беше налево во пакет. Ти кој ќе прочиташ тој коментар, ќе знаеш дека ова може налево ќе ти биде. И ќе размислиш дали ќе купиш од кајне. Ако било скршено со слика, со доказ, так, скршен. Или мене ми си има случајно пример да не ми стигни пратка. Нега било кузеш. Ама ја нема 7-8 месеци, ти му пишиш таму, поплака. Јас се поплачувам. Ова чудото не ми стигни. И тие ти велат, ќе средиме, не е проблем, не е до нас, го пуштивме ние, бла бла бла. И ти му велиш, ако не стигни за толку и толку време, според правилата на страната имам право на надомет. И тие што ќе типрат, нема грешка, ти велат и тоа. Ако ти стигни, ти стигни, ако не, шак, надомести, молим лепо. Што значи колку толку, далеко е посигурно сега да праиш таква работа, купуваш онлайн и така натаму, отколку што беше пора. Што значи како и да е, убав изум се овие страници. Јас алалда му е како му има текна да го имам слушано тој што е газда на AliExpress, Alibaba и така натаму. И го прашува на интервју како ти текна да ме код каде идејата да направиш пошто е милиардер веќе. И овој му вика, јас не сум паметен човек кузне колку. Тоа секогаш ми било јасно, ама вика уште малку бев слушнав една поговор. А поговорката вели, ако си ти најпаметниот човек во собата, тогаш си во грешна соба, беба. Значи секогаш треба да се обкружуваш себеси со попаметни, со бистри луѓе, ама бистри во вистинска смисла. Некоја што се зафркавам бистри луѓе. Вели, јас немав идеја да го направам ова, да направам онлайн продавници и така натаму. Мојата идеја беше да ги соберам луѓето што ги сметам за најпаметни во една соба. Ги собрав сите што ги знаев што беа попаметни од мене, тие дој со идеја. Значи видиш, некогаш не мораш ни да си паметен во живот, само треба да се дружиш со попаметни луѓе, се нешто ќе ти дојде. Вика, мене само ме биваше за бизнис, за ништо друго. И алалда му е на батен. Е, тоа е менаџер што викаме ние. Изменаџира луѓето да го напрат милиардер. А не ми кажвате тука менаџер. Песни ми пејте за менаџери тука. Што би рекле на север, она му ќе менаџер. Покрај тоа што е уба идејата, многу се поприфатливи цените и работите. Ти истите работи ги имаш сега и на пазар и сегде ги имаш, секогаш си ги има. Арно, ама ќе одиш тука, цената му е 6 пати поголема. И го има нешто, ама го нема баш тој модел што сакаш, ама земи го ова, ти мене ќе направиме. Овде бате ќе си го најдиш и нештото и моделу и ќе го најдиш во поке продавници, ќе си најдиш на ефтино кај. Ако чини продавницата клик и ќе ти го дојсат дома, са некоја стига за 2 недели, некоја за 2 години што се вели, ама тоа е се. Затоа се купува ствари за кои не ти се брза, оти ако ти се брза, жала, ама веројатно ќе се зафркниш. И мислам дека доста е ко за денес. Куба тема се овие онлайн продавници, а бога ми онлайн преварите. А пошто немаме поке време за денес, муабето ќе продолжиме следната епизода. А до тогаш, како и секогаш, останете на нашата програма, уживајте во содржината и се гледаме во петок. Поздрав!